Културата е неисцрпна тема, особено после Медена земја, кога сите станавме експерти за култура и мода. А како културен народ, најмногу културата си ја покажуваме каде, Ацо? Опера? Не, на Шанг. Токму затоа одиме на Шанг со чоки црни и хипикот. Да ми извинат однапред што ќе ги прекинам. Дечки, е честито, нато е. Влеговме конечно, одма е друго е. Што ми извини, што ќе те прекинам? Што е друго бе? Што е друго бе? Седам дома, пуштам вести да гледам на оноа Facebook, што да видам таму? Една рубрика нема таму за култура, една рубрика нема. А ја пример у месецот ако не отидам барем на две представи, една изложба и соботарот на водно, ја не сум јаве брат, чоки не е чоки. Извини што ќе те прекинам. Мала дегресија. Ја гледам, правите муабет за култура, ама ги мешате малку работи. Ја еднаш у театар прднав и одма реков пардон. Тоа е култура. Али после тоа сватив дека не сум прдан, него сум се постал. Е, тоа е некултура. Си признавам. Има разлика. Извини што ќе те прекинам, памтија мислата. Чоки, кажи ме за културата, многу ме интересира. Вака лично, персонално, како човек, како шанкер, како дипломат, како... Како ти кажа? Тони, извини, знам колку ти стало, бе, брат, ама што да кажам за културата, бе, што да кажам? Тоа кај нас е појше инцидент, место да биде правило. На што личи тоа? Тие пратеници де таму взимаат по 6 филмски буџета за патни трошоци. Се знае, бе, брат, треба стратегија да земат нашиве третина од буџет да дадат за образование и за култура. Као што направа словенците у 91-а, третина за спорт и за култура. И кај се сега словенците? Извини, памти си ја мислата. Извини ти, ти памти си ја мислата. Не. Извини ти памти си ја мислата. Чоки, словенците ќе лансираат сателит уште малце. У иста држава бевме, кај сме ние, кај се они. Извини што ќе те прекинам, мала дегресија. Мене на пример сите ми викаат хипик, али ја као дете бев даркер и после станав шминкер. Се е до гардеробата бе брат. Али за разлика од ова селјачанава, мене цела гардероба ми е од странствове. Е, ова ми е од Петрич, ова ми е од Станки Димитров, ова ми е од Дупница, ова ми е... Кој знае од кај ми беше? Епик, извини, знам дека боли многу, ама иде женска, извини, знам за гардероба. Здрава. Дали работи кафичов? Работи бе, маче, што пиеш? Све. Црни, ајде, не гледај. Све. Стај од тоа све и поише мраз од куќата. Што ти правте моја? За култура, маче. Култура. А постолки и смоки во театар е култура. Или тоа што? Партиите вработуваат кого сакаат во представи, да играат во опери, да бидат диригенти или слично. Или може би тоа што професорите им наредуваат на децата да одат во театар затоа што взимаат процент од продадени карти. Да им беше стратегија волку свесно да ја забаталат културата, немаше доволку да ја утепат. Извини што ќе те прекинам, маче, како го кажа, па ти си моја крвна група, бе. Ти мужена ли си? Не, трудна сум. Па ти реков дека не е мажена, бе. И што ти е на тебе трудна била, па ја моторијам.